во Македонија на Шанк, во нашето најубаво студио на нашите пријатели Памприн Заслуга. Како што знаете, веќе секоја ваша фотографија каде што се убаво излезени можете да си ја направите, да си ја обесите на зид во вид на тапет. И како што можете да ме приметите, зборувам побрзо од обично. Не, обично зборувам брзо, ама денеска имаме супер гости на Шанк, затоа веднаш ќе вас замолам сите вие што сте убави, згодни, паметни, интелигентни и за на Шанк материјал, 5 во 1, да направите од нашето кафенце, кое е 5 во 1, 5 одлични вкуса во една одлична луксузно спакувана лименка и нормално, ако ја викате, комшикат на кафе, да си земете од ова долу што го гледате, затоа што презервативите се многу важни кога пиете кафе, од причини кои не сакам да ви ги набројувам, ама болести, не знам, бременост, не знам, не ја сакаш само да ја онадиш, се заштитуваш. Останете тука, имаме супер емисија за вас. На најголемо задоволство можам да кажам дека во Македонија се уште имаме звезди, заради тоа што денеска на Шанк во нашата емисија е со мене, драги дами и господа, Тони Михајловски, one and only. Како си ми? Добро, Ивана, како Уу си? сум возбудена што ми е гости. Па и ја одамна не сум бил гостин во емисија на Шанк. Порано ме болеше тука, редовно сега ме потсетил. Како си ми? Добро, супер, како си ти? Добро е расположено, вака за финале на сезонава овде ти во студио. Ова ти е последна емисија во сезона? Во сезона, да. Што вика на крај го усраста. Ти, добар? Добар, супер. Обврски дефинитивно работно, професионално тераш, Има, радиово, фала тука, Богу, да, телевизија, има. да. Терам. Кажи ми, вицовиве, кај се вицовиве? Вицовите? Негде овде у глава ставени у некој фолдер. Се спремам да терам за вицеви сега некој да споделиш со нас, за старно се Да, загрееме. па, ќе најдеме некој, не најдеме е проблем, некој. тама работа, ќе ископаме нешто. Океј, ајде да почнеме прво од почеток. Последниот проект од филм, нели како наш најпознат актер глумец, беше До Балчак. И после тоа веќе ништо не сум слушнала за нови проекти. Предпоставам врските ваму во МНТ се големи. Не, Не? но врските се малце не никакви. Ја во шега знам да кажам дека сум на функцијата уметнички директор како англиска кралица. Тоа е само Јас сум проформа. рекла дека е лесно да си директор, овие ми вика тешко Не, било. уметнички е уште полесно да видиш. Значи, прво нема некои посебни ингеренции, нема никакви одлуки во негова моќ, значи ништо не е подписник на ништо, освен на репертоар, едно ливче на кое што се истакнуваат представите, кое што се менува 5 пати во месецот. Значи ни тоа не е постојано. Нема некои обврски, се грижи за ансамблот, се грижи за тоа сите глумци подеднакво да бидат распределени во представи, ако тоа го прифати режисерот нормално. Што ќе рече ако ти дојдеш да режираш во театар, јас треба да ти посочам кои глумци да ги земеш, ама ти можеш да кажеш двојка. Јас ќе си ги земам тие што сакам. Значи повторно е ништо. Се грижи за изведба на секоја представа, како се прифаќа представата, продажба на карти, предлага репертоар. Продажба на карти? Па како иде продажбата? Добре, Не со продажбата, али да речеме. ти да продадеш по никоја. Па можам, зашто јас сум опасен трговец. Инаку сум израснат на зелено пазарче, дека со тетка ми као Тоа беше првото печалење на пари. И тоа големо печален. Крадев као никој. Ама тогаш лесно се крадеш. Сега веќе поташка. Не. И некои посебни обврски нема, може да предлага репертоарска политика, меѓутоа генералниот може да му каже двојка исто. Многу двојки фрлате луѓе. Па сите се поважни од мене. Многу сакам со гости кои се вака успешни да почнам од почеток да ги навраќам. Со тебе не сум имала прилика за интервју. Многу ме интересира твоите почетоци, значи од Куманова ни доаѓаш, уште Да. Кумановски кога ќе почнеш да збориш е веќе само по себе смешно. До ден денеска си го користам јазикот, односно не сум го заборавил мојот дијалект, обично нели знаат луѓе да сменат. Кога ќе се видам со Сашко Коцев, тоа е нешто можеби најинтересно за другите околу нас, бидејќи во пола на реченица ако се свртам кон него јас префрлам на Кумановски. Па потоа кога се вратам кон соговорникот кој не е кумановец, повторно се враќам на
јазикот на кој што разговараме во главна литература. Можеш ли да се сетиш кога почна со актерството и како одлучи? Како не. Вака се одселив во една нова населба, некаде на 9 години, во трето одделение, и тоа беше приградска населба, за мене беше тоа шок, бидејќи нели као градско дете, урбан лик и легенда, што е денес у Скопје неверојатно на цена. Значи, тргнав во нова школа, нова населба, нови деца. Многу бев разочаран и долго време одев во школото во која што бев претходно запишан, тоа бе бајаги далечко. Носталгија. Да, затоа што не сакав да прифатам. Населбата беше ден денеска е таква, без асфалт, во блато, повеќе полна со гастарбајтери, луѓе кои живеат надвор, луѓе дојдени од село, доселени, па не ги пуштиле да улегнев у град, па ги кажале седите таму у баниот трова, населите се, таму е за вас. И таму запознав нови другарчиња и дознав за пионерскиот дом во Куманово, 29 ноември, дека таму има драмска секција. Пази, како дете кое до 9 години живеело во градот, воопшто немавме, такво друштво најверојатно, интерес никој не одел во ниедна секција. И другарите што ги запознав новите ми рекоа ние одиме во драмска секција, сакаш ли да дојдеш со нас? Зошто да не? Тргнав, не ми се Важно да одеше. се дружимо. Да, не ми се одеше во драмска секција, имаше игрорна секција која беше многу добра. Таму сакаше да И одиш. побави женски има. И ја викам, За јас ќе женски. се испишам од ова драмска, ќе се запишам у игрорна, а и пинг-понг ми се свиѓаше у тоа време. Сите тие секции ги имаше таму, значи драмската најмалце ме привлекуваше, посебно што ми кажаа дека тој што ја водеше инструкторот драмската отишол у чешка на специјализација, покојни Живко Пешевски, и ја води сега некој друг човек кој не е глумец. И нормално се подразочарав. Меѓутоа брзо се врати човекот кој е од специјализација, професионален актер, и одеднаш на еден поинаков начин почна да ни ја пренесува театарската магија, почна да ни ја пренесува поезијата, рецитирањето на песните. Одеднаш ме фати таа секција, буквално се заинтересирав за неа, и од мои 9 години до ден денеска јас не сум престанал да се занимавам со актерство. Најголемата желба, знаеш дека ми беше да бидам глумица? Па зошто не Многу си се исполнила? глумев ја, затоа што ми рекоа нема пари од глумењето, ми знаеш. А ти за пари сакаше да глумиш? Од што ќе живеам? Паметно ти реče. Од што ќе живеам? Не, Паметно ти рекла. најсериозно. Значи беше сакав да бидам глумица, ми рекла. Си видела глумец со джип? Нисум видела. Не сум видел ни ја. Па сега. Нема пари. Да, така ми рекоа нема пари во тој, не знам кои се зафркаваше другари, во се вика порничи ако не ќеш да глумиш. Па не, порничи не, иди у продуценти, таму се парите. Сите продуценти се Оно и джипови. водителство, оние дека има, ама, гледаш, пак Гола нешто вода. од лошо положа. Гола вода сме. Од лошо положа, ама Така е. не мора да джип да возиме и пешки си удам што ќе Не, чисто као репер за имучност, нели джип. Има джип. Вау. лишено мече, Да. джип, тоа да е. Може да најдеш плишано мече. Јас што треба да најдам плишана кучка. Панда бе тони. Така е. Што е она што до ден денеска уште те одржува стоилан да работиш твојата професија и како не ти помине и мирак и желба или дека дефинитивно тоа е тоа обично? Па, Било види, се навлекуваш и немаш кога не се скршив во тие 19 години колку што бев невработен во театар, значи 97 година, дадов отказ во театар и до пред 2,5 години бев невработен. Многу режисери не можеа да ме земат затоа што директорите се бореа против мене. Те заради цената која што ја наметнуеш, те заради тоа што почнав да ги издавам хонорарите, колку земам за да знаат сите, за да не криеме меѓу себе, за да можат и другите да си ги скокнат Да. своите хонорари, нели? Заради ред други работи ретко ме зима, меѓутоа одредени ликови успеваат да се изборат и најголем меѓу нив за мене е Златко Славенски, кој во тие години додека бев на отказ, да речеме во 9 години играв во 3 представи само, и тоа се 3 негови представи. Во другите 10 години играв чат-пат кај некои други кои исто имаа храброст да ме земат. Желбата за креирање на театарска сцена е нешто што никогаш не изгаснало кај мене. Тоа патување низ други светови, низ туѓи мозоци, зборови кои не се твои да ги направиш твои, да ги 300 души да ги насмееш, да ги расплачеш, да ги замислиш, да им пренесеш можеби нешто што ќе им помогне во животот, или на крајот на краиштата едноставно да ги забавиш, е нешто на кое што се навлекуваш. Нема тука врска ни костимот, ни мирисот на театарот кој смрди на мочани мачки, ни шугата што ја фаќаш од костимите, бидејќи до пред само 2-3 години
работевме во бараки, се уште постои таа барака, во никакви услови. Немаше кој да ги испере? Значи, театарот немаше никаква магија како зграда, како место, кај што би се чувствувал пријатно, топло, посебно гардеробите кој што дуваше промаја, никнува печурки на лавабоата кои беа од дрво. Меѓутоа, дружбата во бифето, она што го разменуваш како енергија, она катарзичност со публиката, бидејќи после тој стар тибетски обичај за бркање духови, аплаузот. Значи, тоа бил стар тибетски обичај за бркање на зли духови, има некоја катарза која да ја чувствуваш во себе, некоја прочистеност, некоја леснотија, некој вентил. Колку професии во светот имаат можност како мојата да бидат некој друг, да се смеат, да плачат и кога не име до тоа, и тој начин на чистење го нема ниту една друга професија. Зашто Така да. глумица? Макар и за возрастни. Имаш останам глумица. Но Веруjem. на некој чуден начин талентот за глумење нормално не може да се успори, го докажам многу пати, но луѓето те запамтија како човекот тиве медиумите. Така устана, како човек кој знае да направи добра стендап комедија, човек кој знае да изводи настан со некоја нишка на многу смеење и веселост кај луѓето, и кој човек кој знае да испровоцира и да ги расположи. Опуштено е баш тој тип на емисија. Па, беше. Сега сме малце така стерилни, меѓутоа ќе се вратам Но следната здрмавте, вие бевте тоа што здрмавте. Мислам дека генерации на луѓе што не одат во театарот и кај нас е многу тешко никој да натраш да не оди во театар. Да, ние кога дојдовме вака сега види талентот, па посебно во ова време кога траат овие револуции, сите овие превирања политички, многу луѓе се взимаат за право да ти кажат дека си нула, дека си никој ништо, дека не вредиш, дека ти ништо не знаеш, никогаш не си ни бил уметник нити пак глумец, само заради тоа што не си на нивната страна. Значи, тоа нема врска. Луѓето од секогаш постоеле луѓе кои ме мразеле и кои ме сакали, тоа е добро. Ако сите те сакаат, нешто не е во ред со тебе, и ако сите те мразат повторно, нешто не е во ред со тебе. Сите беа на моја страна, прво да се преврате. Така, меѓутоа, да, ако те сакаат и те мразат, и тука некаде да има, не мора ни баланс да има, меѓутоа да има такви две групи, тоа е показател дека ти нешто вредиш као човек. Значи, телевизијата е чудна магија. Мислевме дека сме најпопуларни на свет во театар кога игравме, за тие 300 души што доаѓаат тука, и сватив дека кога ќе отидеш во Гевгелија, во Струница, во Свети Николе, во Радовиш, никој не те познава, затоа што тие луѓе не доаѓаат во МНТ да гледаат представа, едноставно не му се доаѓа или нема услови или било како, или далеку ме. И се случи еден квиз досетко, тоа го паметат постарите, на македонската телевизија, и тогаш почнав да го водам тој квиз заедно со Магдалена Ризова. Беше научно-образовен квиз организиран од Министерство за образование преку македонска телевизија, во кој што се надпреварува сите училишта од цела Македонија. Основни. Тоа беше еуфорија невидена околу тој квиз. Јас го водев со марама, бидејќи во тоа време имав коса, пас ми паѓаше цела коса, не беше на паднат. марамата се сеќавам, гледај. И многу мајки пишуваа као тргнете го марамата, нека ја тргне, сите деца купуваат марама, идат пред зграда, се играат досетко. Викам, сигурни сте дека сакате да ја тргнам марамата? Да, еве пишуваат 300, 500, 1000 писма се дојдени да се тргне марамата. Оре, тргање марамата, избричена келава глава. Децата почнаа да сакаат да се шишаат така. Вратија марамата. Нека ја врати марамата, не овака, што е ова, коджак, ваму таму. И сватив дека телевизијата е моќен медиум и дека без неја не можеш да станеш популарен. Отидов во Гевгелија и ме препознаа, отидов во Струница и ме препознаа, како досетко, бидејќи кај нас, нели, според она што го водиш, така ќе ти остане името за цел живот. И сватив дека без телевизија ние ништо не можеме да направиме, дека театарот е еден медиум кој е во затворен круг, одличен, нема дилема околу тоа, меѓутоа ако сакаш да станеш популарен и да ги набереш плодовите од популарноста и од својата професија да ја заокружиш на вистински начин, тогаш најверојатно ти треба телевизијата како најмоćниот и најтранспарентниот медиум во моментов. А на филмови ме нема од проста причина што не штрајкував пред влада. Извини, малце така ќе кажам. Меѓутоа, знаеш како? Да, па сите што си штрајкуваат пред влада си снимаат филмчиња, си имаат, си продуцираат,
Може се да споделиме, освен детали од сексуален живот не смееме да споделуваме. Ма Со нема теб што премногу да се информација. споделува, тука кај мене нема детали. Една голема слика и кратко, трае и толку. Да, веќе кај долго време сум управи. Така да, за жал ме нема по филмови. Најверојатно политичкава ситуација. Па јас се уште не влијае сум се на натерала тоа. себе си некој филм да слушам дека добар ќе се направи искрено, вака да ти кажам, па да... Па види, кај нас у Македонија тоа и не е битно. Направи ти 3 лоши и четврти ќе Јас се не знам добиеш. зашто серија уште не ни текна да направиме. Купуваме вакви онакви серии, немаме наша серија. Затоа што најверојатно тврдат вака Ивана дека немало писатели кај нас, драматурзи кои би напишале серија. И тоа е точно од прилика. Обично сериите сегде во свет ги пишуваат во парови, двајца или по 5-6 души. Кај нас сме сите егоцентрици и секој сака сам да напише серија. Па ти не можеш да си толку моќен, мислам. И не можеш толку да си досетлив. Најверојатно ти треба помош од други луѓе. Јас заради тоа си имав долго време и ководител во емисијата, Део. значи за Део, кој веќе не е со мене, морам да ова ќе тебе го кажам првпат, мада во снимените емисии ќе се види кога го Ама сакам објавуваме ексклузива, тоа, ама еве имам. ти ексклузива. Еве. Значи Део више од следната сезона нема да е со мене. Не ми е жал, бидејќи поминав убав период со него. Дејан сега после овие 8 години има своја сериозна телевизиска кариера и репутација. И И женски го популарност, бркаат и треба да го бркаат, Да, таков Арслан треба ли да седи дома да 2 смае метри. сам. И единствено ми е жал што Верки нема да ги има повеќе, бидејќи тоа ми беше еден продукт, одека во просторијава има еден човек кој од нашите почетоци со нас. Тој е Злате, нашиот Тоа е камераман. Злате, кој што за првите Верки беше на некое снимање у пиздец негде и камерата не можевме да ја уклучиме без него. И пошто нема кај да не го малтретираш човекот на роаминг на моаминг, со Canon 8 се сликавме. Кога ја виде снимката, рече, уште еднаш го видаме се снимате со апарат, ќе ве тепам. И после се снимавме строго со камерата, па пак го немаше, па му ја крадевме камерата од сандукот, па ја уклучуваме со Има Стево. намачено. Така да, мислам, почнувавме, имавме разни обиди, ние сме едни од оние што со палци правевме скечеви, ако се сеќаваш Златко. Продававме малтене шарени лаги, меѓутоа добро поминува, па бевме чистачи и на крај се дефиниравме во Верки. И многу ќе ми биде жал што тој тандем на Верки ќе ги нема повеќе, но ето, тоа е тоа. Сега во последно време многу актуелно стендап комедии. Луѓе прават стендап комедии. Ти мислам дека и Воаер почна прв во Македонија да го пробиваш тоа на некој начин. Официјалниот прв стендап во Македонија е кај на концертот на Игор Џамбазов, првите 3 концерти во Универзална сала, кај што јас настапив 3 пати. И тоа е првиот официјален стендап во Македонија на стендап комичар. А сега некако не сум видела да има никаде настап Тони Михайловски стендап на кој со драго задоволство би отишла. Не го правам тоа веќе, затоа што прво во Македонија многу е дегутантно да користиш, и не знам кој го наметна тоа, политички хумор. Без политички хумор нема стендап. Без сите дозволени категории на хумор, значи нема стендап. Ти во Македонија не смееш да се зезаш на тема хомосексуализам, затоа што ЛГБТ ќе ти рипне на врат, ќе те тужат. Политички не смееш затоа што не си коректен, кого ќе нападнеш, овие, оние. Секогаш може да добиеш шамар и од овие и од оние. Да речеме, она што е основно за стендап е да излезеш и да ги кажеш моите недостатоци. Тука исто не може. Не можеш ти да не искоментираш некоја личност или настан и при тоа неговите недостатоци да ги искоментираш или да ги искарикираш ако треба на крајот на крештата. Тука попиваш тужба сигурно исто кај нас. И јас сватив дека стендапот уствари, окей, компромисен стендап не е стендап. Ако ова не смеам да го кажам на стендап, чуму правам стендап. Така. Значи, компромис нема во стендап. Нема роаст, нема печење, нема пржење, нема кажување директно. Пази, комичар викаат на Обама за тоа последната вечера што ја прави. И комичарот станува и му вика председателе, вика, вие сте го поддржале тој и тој човек боксер некој ваму таму. Тој е многу сличен на вас. Оддалеку ги бомбардира луѓето. Му кажува тоа у очи на председателот. Председателот прави: "О, вака, ама нема никаква тужба. Нема ништо, нема реперкусии. Нема да го викнат на следната вечера, нема проблем. Ама нема тужби, нема реперкусии, не му иде кариерата на. Кажи ми, опуштена емисијава сега, кажа ќе ја стартувате пак и ќе ја правиш жустро, Део ќе фали, ама што е планот тука и Емисијата ќе ја терам сам.
се надевам доколку подпишам повторно со македонската телевизија, доколку не ќе бараме нов Чаре. ново Се чаре. бара чаре. Во меѓувреме запишав магистерски по режија кои уште не сум ги завршил, затоа што сум влечко и невиден. Ајде бе, Не сите видам тони брзо. стана магистри, са ти... Да, меѓутоа ова по режија си запишав, нешто што е во мојот домен, во мојата професија, затоа што мислам дека глумата и режијата идат рака под рака, само кај нас ги подвојуваат на сила. Односно дека режисер може да биде и глумец и обратно глумец да биде режисер. Изрежирав представа во Македонскиот народен театар, зашто сум многу горд, иако гордоста е грда работа, нели? Зашто кога ќе направиш нешто добро? Да, добро, ја па според Библијата се Е водам. скромните. Да. Ние чистите души, грешните. И ја направив брачна игра, според брачна игра на Едвард Олби со Игор Џамбазов и Весна Петружевска. Представа која што има огромен буџет, 500 евра, чини целата представа. Маша. Е приватен проект, да, представа во која што нити Игор, нити Весна, нити јас не земавме хонорари за припремата, бидејќи они сакаа да ја направат, ме викнаа мене да им помагам околу режијата на крајот на криштата, нели, и да се вежбам. И она се игра во Македонскиот народен театар на мала сцена и Игор и Весна се феноменални. Точно. Режијата е така. Не. Али Весна и Игор се ги поканувам сите нека дојдат да гледаат интересна дуодрама во која што пред се ќе им се одземе здивот од тоа што Игор и Весна имаат толкава енергија, час и половина да покријат буквално се. Тројца супер луѓе сте, супер на едно место. Тројцата сме другари одамна и со Џамбас сме на идеја, ова исто е ексклузивност. Леле, мираци! Сме на идеја да направиме едно заедничко големо шоу. Па сега да видиме, бидејќи со здружени сили е многу полесно. Кога си во коалиција имаш повише пратеници. Џамбас збира, така беше ништо не говорел тука, па натаму ни признам друго шоу дека е направено толку познато. Не, неговата, таа не ја памтиш, мислам дека, али... Джандар збира беше, да. Мама ја памти Дневна соба. Тоа не знам. Тоа беше првото ток-шоу во Македонија малтене и од тогаш никој не помери репер за тоа како треба да изгледа ток-шоу, освен ние во Опуштено, што померивме малце, па убацивме, не знам, и скечеви, интервјуа. Скромен, пак скромност. И такви работи. Да, морам многу да си скромен цел живот треба. Мислам дека ќе биде многу гледан. И се надевам дека ќе ни успее. Сега, не знам, тука треба да бараме доправа спонзори, да наоѓаме луѓе кои би сакале да ние ги рекламираме или да работиме за нив. Меѓутоа, мислам дека тандемот Џамбазов-Михајловски би требало да привлече нешто повеќе од регуларно. Дефинитивно. Да ги земам подаруците сега на самиот крај, ги букнам подароци? Шанкерот доаѓа тука или ти си го држиш кафанче? Овој шанкер за рехабилитација, нима пиење, нима ништо. Овде седиш и те гледам колку време можеш да издржиш. И ти кажам, брат, добар си, не си. Ќе направам контраемисија, кофи шоп. Ние следната сезона планирам да правам на маса со една певаljка. Сакаат луѓе певаljка. Убаци нешто женско. Дека мрсна од фаќање со раце што Убаци ќе нешто фаќа. женско. Имам кондоми за тебе. Стварно? Сега не знам дали користиш кондоми или не. Не знам сега како сте договорени вие у брак. Строго надвор. Ама кафе пиете. Имам и кафенце. Тебе тој еден куп кафенце, цела кеса ти е со кафенце. Ке пиеме. Ќе пиете кафенце. Нека стојат овие за реклама. Тони Овие се пунат со боја. маичката ти Така, значи, те фатим. Ти насмеа под овака убаво додамна не сум се Баш ми е смејала. драго што Мене уште подраго. исто убаво си поминав. Да, поздравам твојата понежна половина што се ми организираше. Каква организација ни направи. Понежна, бе, зашто мисля дека жените се понежни? Еве, ајде вака, на вас жените да ви дадеме 2 јајца. Да ги носите у гаќи 48 години и да не ги скршите. Сум во право или не сум во право? Кој е понежен, бе, Ивана? Еве, земи 2 јајца, макар сварени. Бутни ги у панталони и излези у град една вечер. Добро. Не мораш далje да Добро, идеш. ајде, поубава половина, може така. Тука па и све се слага. Што демек она земала град муж. Ама
не возиш джип така да од љубов ти ма земе. Тоа е тоа. Од љубов. Тебе знам дека само на лепота се владам. Убав си. Фала и ти не си лоша. Какви ги има. Си изнафаливме. Ај сега да завршиме. Така. Станете уште кратко од Македонија, тоа беше Тони Михајловски. Чао, чао. Некои кафиња ги купувате за наградни игри, а некои за уживање. Доколку сакате врвен квалитет и вкус, пробајте го Елит Делукс, мешавина од најквалитетните зрна за вистинските гурмани на турско кафе. 25 години со вас. Елит кафе. За прв пат на Охридската ривиера ексклузивни цени со 25% попуст, почнувајќи од 1250 евра на рати. Можност за купување преку стамбен кредит од Комерцијална банка АД Скопје со рок на отплата до 30 години. Каматна стапка од 2,9 годишна фиксна за првите 3 години и 6,85% годишна променлива за останатиот период на отплата, без надомест за одобрување на кредит и без трошоци за процена на вредност на хипотека. Па убави луѓе, имавме супер емисија. Верувам дека се изнасмеавте, екстра се расположивте и вака како, не би рекла за крај на сезона, но би рекла како за крај на дружење од студио, да ве потсетам дека доаѓа лето и лето е време за шетање. Во лето, за да шетате ви треба добар автомобил, не мора дури да се викате и за да возите Hyundai i30, можете да сте Рајко, Трајко, Петко, Марина, како сакате, и да возите супер кола од моите пријатели. Ви ја препорачувам Hyundai i30, ама ако не ви се таа бендисува, имате дефинитивно голем избор на останати автомобили. Друго нешто што ќе ви препорачаме да дојдете да се дружите во Охрид, и ние пак бевме во Охрид, таму веќе можете да проверите за купување на станче, додека имат. Сам може да снемат, во Охрид снемуват. Ама моите пријатели имаат супер понуда на станови, ќе го погледнете тоа во следниот прилог, кој е како за крај на денешното дружење. Не е крај на емисијата, ќе се дружиме пак, но нема да се дружиме од студио. Ова лето ја завршуваме сезонава овде на Шанк, но продолжуваме на Шанк во Охрид и продолжуваме да се релаксираме и одмараме во Инекс Горица. Моја Македонија, ве сакам, ве обожавам, следите ни понатаму на Facebook, секогаш ќе бидеме овде со досетливи интересни работи и ајде си го уживајте, како за крај, пак ќе кажам кај моите пријатели на гости во Охрид. Чао! Ова убавина е на само неколку чекори од вас. Сега буквално не чекори, ама каде и да си за летно време кога тогаш ќе се најдеш во Охрид. За да не го поставуваат прашањето да не ви требат кревет, слободно дојдете кај моите пријатели Ремис и купете си стан на сама Охридска ривиера. Пази, купувањето стан не е лесна одлука, купувањето стан е многу пари. Треба да се откажете од нови штикли, од ново фустанче, вашиот сопруг ќе треба да се откаже од кафани, од пиење, од дружење со пријателите. Но многу полесно ќе ја донесете одлуката ако знаете дека вашиот стан ќе има ексклузивно врвен квалитет и ќе се наоѓа на ексклузивно супер место како ова овде во моментов каде што се наоѓам јас. На сама Охридска ривиера со можност на рати и кредит добивате стан за мерак. Дојдете кај моите пријатели и уверете се. Одмор не е одмор ако треба да минуваш чаршави, да переш и да готвиш. Одмор е кога ќе си дојдеш во Инекс Горица и ќе се изрелаксираш. Не заборавајте да ги посетите кога ќе доаѓате овде во најубавиот македонски град, бисерот на Македонија, градот Охрид. Безпрекорна услуга,
Апсолутно супер соби, одличен поглед и најдобра услуга.